Работнички со еден спрема нула до Совлове Хоризонт турнува во премиедниот надпревар од 16-тото коло во првата македонска фудбалска лига, одигран по пладнево на арената Филип II во Скопје. Романтичарите со погодокот на Вандејерот пенал ги запишаа новите три бода на своето конто. Надпреварот помина во изедначена игра со понеколку изгледни шанси и на двете страни. Немаше да биде незаслужено доколку гостиното турнува освоеше барем еден бод. Првиот обид на Со 34 бодови или еден повеќе од најголемиот конкурент Ренова.